Dobro večer. Денес е петок, 6 мај 2022. Стари македонски имења за месец мај се Ѓурѓовденски, Црешар, Косар или Тревен. Започнуваме со нашата редовна програма на македонски јазик која се емитува секој петок од 7 па до 9 часот на вечер со најнови вести од Македонија и светот, вести од медицината, актуелности и многу, многу други занимливости. Вечерва со вас на програма се Никола Темелковски и Јана Илиовска. Останете со нас од 7 до 9 и слушајте не. Вести. Пендаровски Мицковски во право кога бара гаранција од Бугарија. Кабинетот на председателот на Република Македонија Христијан Мицковски е конкретен и прв кога вели дека нема да подржи Бугарите да влезат во уставот ако нема гаранција за Македонија, изјави председателот Стево Пендаровски за само интервју на канал 5. Пендаровски рече дека ако од Бугарија велат дека сакаат промени на уставот, на ист начин треба да кажат дека ќе се обрзат, дека нема да барат ово барање. Ако вие ми кажете дека сакаме да бидат гарантирани правдата на бугарите во Македонија, јас немам проблем со тоа, но на кој начин? Тие мислам дека треба да биде на самиот почеток да го смениме уставот и тоа за нив да биде најголема гаранција. Јас мислам дека тоа е еден тип на уцена и во тој дел треба сме чесни и да признаеме дека македонската опозиција е на коректна позиција. Власта и опозицијата има идентична позиција за гаранции, изјави Пендаровски. Тој додаде дека на почетокот да ги внесеме бугарите и после да речат дека има и друго барање, и трето, и пето, тоа може да биде повеќекратно вето. Ние мораме да имаме некаква гаранција и од Бугарија и од Брисел дека ова ќе биде последното барање. До овој момент нема позитивни сигнали од Софија, нагласи Пендаровски. Односите со бугарите се лошија по мојата средба со Омо и Ринден Пирин. Шансите за подигнување на бугарското вето за преговорите на земјава со Европската Унија во јуни се помалку од 50%, вели председателот Стево Пендаровски. Во вчерашното гостување во само интервју на канал 5 Пендаровски рече дека нарушувањето во односите почнало откако ги примил на средба представниците на Омо и Ринден Пирин. Според Пендаровски, од тогаш бугарската страна се вратила на стариот вакобулар. Мислам дека Петков, бидејќи беше фронтално напаѓан во владата, му требаше да ја замисли политичката референца, рече Пендаровски. Тој смета дека ниту една земја членка на Европската Унија не ги разбира бугарските аргументи. Понатаму, председателот рече дека е коректна позицијата на ВМРО ДПМНЕ која нема да подржи бугарите да влезат во уставот доколку нема гаранции за Македонија. Според Пендаровски, ако од Софија велат дека сакаат промена на уставот, на ист начин треба да кажат дека ќе се обврзат, дека нема да поставуваат нови барања и услови. Ако вие ми кажете дека сакаме да бидат гарантирани правдата на бугарите во Македонија, јас немам проблем со тоа, но на кој начин? Тие мислат дека треба да биде на самиот почеток да го смениме уставот и тоа за нив да биде најголема гаранција. Јас мислам дека тоа е еден тип на уцена и во тој дел треба да сме чесни и да признаеме дека македонската опозиција има коректна позиција. Власта и опозицијата имаат идентична позиција за гаранции, изјави Пендаровски. Тој додаде дека на почетокот да ги внесеме бугарите, после да речат дека имаат и друго барање, и трето, и пето, тоа може да биде повеќе кратно вето. Ние мораме да имаме некаква гаранција и од Бугарија и од Брисел дека ова ќе биде последното барање. Професор Миновски, Македонија треба да се повлече од договорот со Бугарија. Историската комисија да прекине годиштината од смртта на Гоце Делчев ја одбележуваме недостоинствено како држава. Делото на Гоце Делчев е необходно и
без временско и ке трае се додека има македонци. Државата се помалку се грижи за одбележување на историските личности и историјата, како да е тргната на маргините, забележува професор и историчар Михајло Миновски. Тој во интервју за Република подсетува дека имавме една посебна институција наречена Гоце Виденови, која се грижеше за промоција на ликот и делото на Гоце Делчев. Време е одбележувањето да се врати на македонскиот народ, смета професорот. Мицковски ја толкува изјавата на бугарскиот преседател Радев, кој за Гоце Делчев рече дека е апостол на македонските бугари. Не може да се македонските бугари. Или се бугари, или се македонци. Тој термин воопшто не е случаен кој може да предизвика поделби во македонското ткиво и кај македонскиот народ. Ако тие се македонски бугари, ќе сакаат да го представуваат културното и историско минато, личности, настани и споменици на македонските бугари. Тоа не сме да се дозволи во никој случај, предупредува професорот. За Миновски нема дилеми дека македонскиот и бугарскиот народ се два различни народа, две различни нации кои паралелно се формираат. Бугарите ја имале таа историска околност што некоја голема држава ги ослободила или направила држава. Затоа Гоце Делчев бил предодреден да биде водач и затоа го поканиле да го води револуционерното движење. Токму Делчев го симбализира македонизмот во Македонија, идеалот за создавање самостојна македонска држава, дециден е професорот Миновски. Проблемот кај Бугарија, вели професорот, што на народот во Македонија гледале како бугарски, е земјата бугарска, јазикот, диалект на бугарскиот. Ова не е прашање само за политичарите, туку и науката. Без Македонија тие ќе немаат тема што да пишуваат. Целта е тоа што не можеле да го направат преку војни, да се добие преку Европската Унија и соуценување и како крајна цела бугаризација на Македонија, смета професорот. Тој предлага решение за спорот со Бугарија. Вистинското решение е владата, ЕСО акт, како што е предвидено во договорот за добрососедство, да ја извести бугарската страна, бидејќи се покажа неприменлив 5 години дека се повлекуваме од договорот. Дури потоа, ние можеме рамноправно да преговараме и да постапуваме услови, предлага Миновски. За историската комисија пак, професорот смета дека не може да се нарече историска. Таа е владина комисија. Некои историчари прифатиле да бидат владини функционери и тие ќе имаат грижа за поколенијата заради нивното учество. Тие прифатија да прават политика што е несвојствено за историчари. Затоа историската комисија треба да прекине со работа, посочува професорот. Уставот не е книга која сакаме да ја отвориме или затвораме. Премиерот Димитар Ковачовски синоќа во интервју за Клик Плюс на телевизија 21 порача дека не може да се разговара за парцијални барања од двете страни и дека договор со Бугарија е може единствено кога ќе има сеопфатно решение што ќе ги затвори сите отворени прашања и ќе значи безусловно кревање на ветото за почнување на првата меѓународна конференција на Македонија со Европската Унија. Тој додаде дека политичките прашања со Бугарија се разговарат меѓу експертите од Министерствата за надворешни работи кои разменуваат идеи и одржуваат состанци, но дека во моментов не постои документ прифатлив за двете страни. Финален документ прифатлив за двете страни во моментов нема. Кога таков документ не ќе е достапен, тој ќе биде споделен со институциите и во нашата држава и во Бугарија, рече Ковачевски. Премиерот истакна дека решението со Бугарија треба да биде базирано на задржување на достоинството на двата народа во двете држави, бидејќи само така ќе се дојде до решение
порачувајќи дека никој нема право да ја нарушува гордоста на граѓаните на двете држави, додавајќи дека македонскиот услов не е книга која кога сакаме да ја отвориме или затвориме. Повтори и дека за македонскиот јазик и идентитет воопшто не сака да разговара. Идентитетот и јазикот воопшто не се предмет на разговор. Тоа не е предмет на разговор, ниту сум разговарал, ниту ќе разговарам за идентитет и јазик на македонскиот народ. Тоа е нешто што е наше, нешто што сме го имале, што го имаме и што ќе го имаме во иднина, и тоа е тоа што нас не идентификува како народ, порача Ковачевски. Одлуката за блокадата на собранието од страна на ВМРО-ДПМН е грозоморна. Ова што го прави председателот на ВМРО-ДПМН е најнеодговорното нешто што може некој да го направи во услови на постојан раст на цените на регесенсите, во услови на постојан раст на цените на храната и во услови на обединување на сите политички субјекти во Европа околу изнаоѓање на начин за задржување на животниот стандард на граѓаните, оцени вечерава премиерот Димитар Ковачевски. Премиерот во гостување во емисијата Клик Плюс на телевизија 21 ултимативно барање на лидерот на ВМРО-ДПМН Христијан Мицковски за предвремени избори го оцени како нешто најнеодговорно што може некој да го направи во период на најголемата светска економска криза по Втората светска војна. Тој порача дека бојкотот на ВМРО-ДПМН нема да и нанесе штета на владата, туку на граѓаните. Не е лидер тој што мисли на личниот рейтинг и кога ќе бидат идни избори. Ова што го прави Мицковски во услови на најголемата светска криза после Втората светска војна е најнеодговорното нешто во услови на поскапување на цените на производите, во услови кога гледаме во Европа дека сите се обединуваат за начини за помагање, потенцираше председателот на владата. Тој нагласи дека одлуката за блокадата на собранието од страна на ВМРО-ДПМН е грозоморна. Најправин кога зборуваме за лидерски концепти, лидери се луѓе кои што носат одлуки и кои што решават прашања, кои што ги афектираат идните генерации и благосостојбата на граѓаните, како и справувањето со најголемите проблеми с кои тие се соочуваат. Не е лидер тој кој што мисли само на својот личен рейтинг и кој што мисли само на тоа кога ќе бидат наредните избори, нагласи премиерот. Тој потенцираше дека Мицковски некому нешто должи или пак нешто ветил и затоа вака се однесува. Доколку ги погледните законите во собранието, тоа што сега јавно го кажува председателот на ВМРО-ДПМН, веројатно заради тоа што некому нешто должи, рече Ковачевски. Ковачевски. Решението со Бугарија треба да биде базирано на европски вредности. Не може да се разговара за парцијални барања од двете страни. Договор со Бугарија е можен единствено кога ќе има сеопфатно решение што ќе ги затвори сите отворени прашања и ќе значи безусловно кревање на ветото за почнување на првата меѓувладина конференција на Македонија со Европската Унија, рече премиерот Димитар Ковачевски во Клик Плюс на телевизија 21. Тој додаде дека политичките прашања со Бугарија се разговараат меѓу експертите од Министерствата за надворешни работи, кои разменуваат идеи и одложуваат состаноци, но дека во моментов не постои документ прифатлив за двете страни. Финален документ прифатлив за двете страни во моментов нема. Кога таков документ не ќе е достапен, тој ќе биде споделен со институциите во нашата држава и во Бугарија, рече Ковачевски. Премиерот додаде дека решението со Бугарија треба да биде базирано на европски вредности, на принципот на достоинство на сите граѓани и дека идентитетот и јазикот не се и нема да бидат предмет во разговори. Мицковски.
тука сум, не се плашам, ајде да одиме на избори. Председателот на ВМРО ДПМН е Христијан Мицковски, денес при посетата на градежните работи во Гевгелија, одговараше за новинарско прашање кое се однесува на најавената активна блокада која вчера се одлучи на извршниот комитет на партијата, како и обвинувањата од страна на власта која вели дека ова блокада е некаква нарачка. Мицковски рече дека и во минатото покажал дека не е склон на нарачки или притисоци и дека токму тие СДСМ знаат како е да добиваат нарачки од еден град во близина на Гевгелија од едно познато семејство. Ние може, тие може би работат по тој принцип на нарачки, но ВМРО ДПМН работи исклучиво за интересите на граѓаните, интересите на Македонија и така и ќе продолжи. Инаку она кое што вчера го донесовме како заклучок на седницата на извршниот комитет, практична реакција на акцијата на власта и за сите понатамошни последици, власта ќе биде таа која ќе биде одговорна, бидејќи и јас лично и ВМРО ДПМН многу пати во изминативе 100 дена повикуваме на заедништво, повикуваме на диалог, да седнеме да зборуваме за проблемите, за одржување на предвремени парламентарни избори, па ако се навистина толку јаки, ако велат дека народот ги сака тие, ќе не декласираат на тие предвремени избори и ќе имат чист мандат од 4 години да ги спроведат политиките кои велат дека народот ги поддржува, така барем велат и нивните партиски сообщенија. Единствен начин да проверат дали тоа ќе го пишуваат во сообщенијата и да излезат на избори, да се охрабрат и да видат дали Мицковски се плашил или СДСМ се плаши. Еве јас не се плашам, велам ајде да седнеме да разговараме очи во очи, ајде да одиме на избори. Немамо таа страна потврден одговор, така што единствен кој ќе биде одговорен од сега па натаму за сето она што ќе се случува во Македонија е раководството на СДСМ и самиот СДСМ, рече Мицковски. Мицковски уште еднаш потенцираше дека не работи по нарачки, туку единствено за интересите на Македонија и граѓаните, а нарачките ќе ги остават за СДСМ кои ги добиваат од семејството во близина. Председателот Стево Пендаровски смета дека шансите за кревање на бугарското вето се помалку од 50%. Тоа пред се поради однесувањето на другата страна. И јас дадов подршка на новиот пристап. Петков направи неколку работи и ја подели целата билетералата на пет теми и историјата беше само една од темите. Тој сето тоа го направи на убав начин и разговаравне за повеќе теми. Шансите одат надолу затоа што за жал бугарската страна во последниот месец сака на голема врата да ја врати историјата. Не мислам дека Петков, туку други фактори во бугарската влада, рече Пендаровски во емисијата само интервју. Според него, нарушувањето во односите почнало откако ги примил на средба представниците од ОМО Илинден Пирин. Добивме канонада на квалификации и напади, се вратија на стариот бугарски вокабулар. Мислам дека Петков, бидејќи беше фронтално напаѓен во владата и него му требаше да ја засили политичката референца, вели Пендаровски. Председателот потенцира дека ниту една земја членка на Европската Унија не ги разбира бугарските аргументи. Тие не се базираат на обична агенда. Тоа што ме загрижува е што не гледам вистински фокус на Европската Унија кон проблемот. Не беа доволно активни дека Европа е геостратешки проект. Европа секогаш била и е почната како мировен проект. Не треба да се случи војната во Украина за да влеземе во Европската Унија, смета Пендаровски, за влијанието на Унијата во решавање на спорот со Бугарија. Беса ке делува за активна блокада на собранието. Председателот на движењето Беса Билјал Касами денеска изјави дека неопходни се предвремени парламентарни избори и оти неговата партија ке ја блокира работата на собранието.
тој образложи дека владата нема кредибилитет да проложи понатаму да ја раководи државата. Сигурно со тие капацитети што ги има Беса во случајот со двајцата пратеници во собранието, ние ќе делуваме да имаме активна блокада затоа што цениме дека после неуспехот да се добие датум, ова влада нема ни најмалку кредибилитет да продолжи понатаму. После сите овие кризи со кои се соочуваме и со нерешеното одлучување и постапување на оваа влада, цениме дека веќе го нема легитимитетот и затоа ни се потребни предвремени избори, изјави Касами на новинарско прашање на денешната пресконференција. На новинарско прашање дали ќе го земат предвид образложението на владата дека во време на криза поради војната во Украина не треба вака да се делува, тој порача дека нема да се послуша извршната власт. Ако се слуша ова власт поради кризата, треба да им го продолжиме мандатот до бескрај. Изборите се необходни, рече Касами. Вистински раскол владе во Бугарија по најавите дека владата на Кирил Петков би можела да попушти и да го одложи ветото за Македонија. Предупредувањата кои доаѓаат од министерката за надворешни работи Теодора Генчовска за двојна надворешна политика на кабинетот на Петков дополнително ги подгреа и неговата изјава дека не може да се очекуваат сите барања на Бугарија да бидат исполнети сега пред почетокот на преговорите. Најглупавото нешто што можеме сега да го направиме е против бугарскиот интерес и ќе се сопнеме. Да бараме се што сме сакале да се случи пред подигнувањето на ветото. Тогаш националистите ќе ја превземат власта таму и тогаш шансите ни се на нула. Сега имаме нормална влада, токму и тоа е подготвена да ги превземе ангажманите со европскиот договор, рече Петков. Научно може да се потврди дека македонскиот литературен јазик е дел од најстарите книжевно-јазични традиции. Институтот за македонски јазик Крстен Мисирков денес го организираше четврто чествување на 5 мај, денот на македонскиот јазик, кој со одлука на владата се одбележува од 2019 година како подсетник на историскиот 5 мај 1945 година, кога со решение на Народната влада на Федерална Македонија е усвоена азбуката на македонскиот јазик. Заменик министерот за образование Лјузим Алију на отворањето на настанот рече дека македонскиот јазик ги поврзува граѓаните од сите етнички заедници во државата, олеснувајќи ја, како што рече, нивната меѓусебна комуникација. Посакувам да продолжи да се развива и да унапредува, но и повеќе од кога било во минатото, токму сега да се покаже грижа за неговата заштита, затоа што се суштински елементи на националниот и културниот идентитет на македонците, на моите сограѓани, пријатели, колеги. Посакувам и да продолжат да се чествуваат сите оние личности кои имаат значаен придонес во досегашното градење и заштита на македонскиот јазик, Крстен Мисирков, Бракета Миладиновци, Блаже Коневски и многу други. Да го задржиме македонскиот јазик и натаму да биде дел од светската ризница на јазици, од оние 7000 јазици кои се зборуваат на планетата Земја, кои се меѓународно признати и имаат своја историја на основање и на развој, имаат сегашност, но и иднина за која секој народ треба да се заложи. А ние како влада се залагаме за заштита и јакнење на јазиците кои се користат во нашето мултиетничко општество. Еден од фокусите на актуелните реформи со кои се прави модернизација на националниот образовен систем е токму јакнење на јазиците кои се применуваат во наставата, рече Алију. Активна блокада е барањето на граѓаните, сада се ме создаде криза, сиромаштија, а зад завеса прави и криминал. Активната блокада е барање на граѓаните, како сиромаштија, а зад завеса прави и криминал, се вели во партиското сообщение на ВМРО ДПМН.
до 100% се зголемени цените на основните продукти, за 70% се зголемени цените на горивата, за 30% е зголемена цената на струята, за 15% е зголемена цената на парното грејање. Тоа е во поголем дел вина на СДСМ и лошото управување со државата заради криминал. СДСМ и ДУИ ги предизвика сите кризи и тие се единствено одговорни за националната катастрофа која ја живееме. СДСМ сака да остане на власт за да продолжи да краде и да ги злоупотребува средствата од буџетот. Токму затоа се потребни предвремени парламентарни избори час поскоро. Зошто ако остане СДСМ на власт, долгот само ќе се зголемува, а инвестиции нема да има, сиромаштијата ќе расте, а криминалот ќе царува. Затоа предвремени парламентарни избори час поскоро нагласуваат од ВМРО ДПМН. Градиме квалитетно образование кое е темел за унапредување и афирмација на македонскиот јазик, негувањето, заштитата, унапредувањето и афирмацијата на македонскиот јазик може да се издигне само врз цврсти темели што се поставува образованието. Оттука и важноста на продолженото вложување за подобрување и развојот на образованието, што за ова влада и за Министерството за образование и наука е приоритет, рече Министерот за образование и наука Јетон Шакири на одбележувањето на Денот на македонскиот јазик во организација на Министерството за култура. Министерот нагласи дека темелната реформа на образованието што почна ова учебна година продолжува стално и следната. Ова година учениците од прво до четврто одделение изучуваат македонски јазик од нови материјали за учење, а следната учебна година јазични компетенции од нови учебници ќе стекнуваат и учениците од второ од петто одделение. Во текот е јавниот оглас за рецензенти на учебници и ги поканува наставниците кои ги исполнуваат условите да се пријават, затоа што стручното вреднување на учебниците ги ослободува од грешки, посочи Шакири. Нагласувајќи ја клучната улога на наставникот во градењето, правилен однос на ученикот кон стандардниот македонски јазик и неговите правописни правила, министерот Шакири укажа на важноста на педагошките факултети во создавањето квалитетни наставници кои ја воспитуваат и образуваат иднината на ова држава. Тоа беше првиот дел од вестите од Македонија. Да се одмориме со малце музика, потоа ќе продолжиме со останатите вести. Let's go.
Reši se, a ja satam ušte poveke, zaludni se, pesni v ovoj čas, nema srce, uteha za nas, si te bela, vreme reši se, a ja satam ušte poveke. Zaludni se, pesni v ovoj čas,
Вести од Балканот и светот. Српскиот председател Александар Вучиќ по средбата со германската министерка за надворешни работи Ана Лена Барбок изјави дека разговорите во Берлин не биле лесни, но дека е задоволен од големиот интерес на германската влада за разговор во Србија, јави дописникот на МИА од Белград. Нашата позиција е тешка, секако ужасно комплицирана, а со изјавите на председателот Путин, таа дополнително е искомплицирана. За сето тоа ќе зборувам утре. Се плашам од се што следи, изјави Вучиќ пред новинарите во Берлин по средбата со Барбок. Тој порача дека не можеме да ја бираме и да ја смениме Германија и дека ако некој мисли дека Србија ќе го промени ставот на Германија за прашањето за Косово, тоа нема да се случи. Тој неколку пати изјави дека утре вечер во своето обраќање до јавноста ќе зборува за сите проблеми и зошто интересот на сите за Србија ќе стане уште поголем. Вучиќ кажа дека со Барбок разговарал за европската перспектива на Србија, кризата во Украина и ситуацијата во Косово и дека има делови од разговорот кои не биле лесни. Запрашен дали Србија ќе преживее, тој одговори секако. Прашањето не е дали ќе преживееме, туку како ќе преживееме, дали сакаме да поминеме со модринки или тешки рани, кажа српскиот председател. На прашањето дали е можен посилен пресврт во српската политика, тој кажа дека не знае за каков пресврт кога Србија е на европскиот пат. Дали ќе има вакви или онакви тактички работи, не мора да значи, тоа е прашање на дневното ниво на реакции, оцени Вучиќ. Председателот на Србија вчера се сретна и со канцеларот на Германија Олаф Шолц, со кого одвоена средба имаше и премиерот на Косово Албин Курти, како и со посредникот на Европската унија во диалогот Белград-Приштина Мирослав Лајчак. Бугарија има двојна надворешна политика. Министерството за надворешни работи е исклучено од разговорите меѓу премиерот и неговите колеги од Македонија. Очигледно Кирил Петков се заложил да го тргне ветото без да ги исполни обврските, обвини дека денеска пратеничката на ГЕРБ и поранешна министерка за надворешни работи Екатерина Захариева во изјава за Бугарската национална телевизија БНТ. Бугарија треба да има јасен и недвосмислен став, рече Екатерина Захариева. Жал ми е што некои од бугарските политичари се фаќаат за пропагандата на Македонија. Не треба да личиме на ситен историски реваншист. Тие го сакат тоа. Проблемот не е само во апсолутното крадење историјата, проблемот е што создаваат омраза кон соседна земја и тоа доаѓа од земја која потендира да биде членка на Европската унија во 21-виот век, земја која не ги почитува нормалните човекови права, рече Захариева за Македонија. Захариева рече и дека Бугарија мора да зборува во ист глас со своите европски партнери и ја повика владата прво да научи да зборува со еден глас во коалицијата. Ана Брнабик денеска преку видеоврска учествуваше на меѓународната донаторска конференција за Украина што се одржува во Варшава, Полска, и на која Србија донираше 3 милиони евра за помош на децата и раселените лица внатре и надвор од Украина, јави дописникот на МИА од Белград. Србија е свесна за важноста и потребата да се обезбеди хуманитарна помош за цивилите во конфликтните ситуации, особено на децата, кои како исклучително ранлива категорија на населението. Затоа, Србија ќе додели хуманитарна донација во иднос од 3 милиони евра за помош на децата, како и на раселените лица во и надвор од Украина, кои ќе бидат испратени преку системот на обнетите нации, од кои 1,5 милиони преку Фондот за деца на УН и 1,5 милиони евра преку УНХЦР, сообщи од Српската влада.
Брнабик изјавија дека Србија од почетокот на конфликтот посветува посебно внимание на последиците на цивилното население, тешка хуманитарна ситуација и изголемувањето на бројот на бегалци и внатрешно раселени лица и додаде дека е потребно создавање на услови за испорака на хуманитарна помош и подршка на сите напори за прекин на конфликтот. Над 500 ученици, но и наставници во основно училиште во германскиот град Лајцик се заразени со вирус, се уште непознат за лекарите. Германски медиуми пишуваат дека сите заразени имаат различни симптоми, но посебно се истакнуваат висока температура и диареја. Нивните тестови на коронавирус се негативни. Само во понеделникот беа пријавени над 100 нови заразени, пишува списанието Феникс. Доколку има повеќе заразени во една јавна установа за толку краток временски период, а лицата се жалат на диареја и температура, може да станува збор за норовирус. Ако лицето го донесе вирусот во училиште, многу лесно се пренесува, но по неколку дена неудобните симптоми најчесто се повлекуваат, изјави доктор Крисфот Шпенг за германскиот медиум РТЛ. Во Црна Гора горивото ќе поевтини за над 20 центи по литар, а привремено ќе се укине или намалува данекот на додадена вредност на основните прехранбени производи, откако синоќа собранието ги донесе измените на законот за тоа. Измените на законот се акцизи и на законот за данок на додадена вредност ги подготви предходната влада, а новата остана со речиси истите предлог решенија. Предвидено намалување на акциите на горивото до 50%, времено укинување на ДДВ за брашно и масло за јадење, а ДДВ за сол се намалува на 7%. Министер за финансии Александар Дамјановиќ најави дека акцизите на горивата засега ќе се намалат за 40%, што по сегашните цени би значело намалување на цената на дизелот за 21,3 центи и на бензините за 26,6 центи. Новите цени на горивата се очекуваат во понеделник или вторник. Собранието одлучи од 1 јуни да поскапи цената на кутија цигари за околу 10 центи. Дел од пратениците изразија сомнеж дека граѓаните ќе имаат корист од понискиот ДДВ за основните намирници, бидејќи сметаат дека трговците нема да ги намалат цените. Конзервативната партија на британскиот премиер Борис Джонсон го загуби своето традиционално упориште Вансфорд во Лондон на локалните избори во Англија првпат по 44 години. Конзервативците го контролираат Советот на Вансфорд од 1978 година, а таа општина беше една од главните цели на опозицијската лабористичка партија. Лидерот на локалната конзервативна партија Рави Говинда истакна дека гласачите ја казниле партијата поради кризата предизвикана од големите животни трошоци. Изборите се прв тест на Джонсон откако тој стана првиот британски лидер кој го прекршил законот додека бил на функција. Тој плати парична казна минатиот месец за присуство на роденденска забава во неговата канцеларија во 2020 година, не придржувајќи се кон мерките за одржување физичка далечина воведени за да се спречи ширењето на COVID-19. Овие резултати потврдуваат дека гласачите ги казнија конзервативците, изјави Джон Куртис, професор по политички науки на Универзитетот Старт Клајд. Москва негира дека руските трупи упаднале во Челичарницата Азовстал во украинскиот град Мариопол, каде се наоѓаат украински борци и цивили. Украинската војска тврди дека се водат жестоки борби и го обвини непријателот дека ги спречува напорите за евакуација на заробените цивили во фабриката договорена за денеска. Евакуација чекаат околу 200 луѓе,
Челичарницата Азовстал е последното упориште на украинскиот отпор во Мариупол. Подпаролот на Крем, Димитри Песков, вели дека хуманитарниот коридор функционира. Синоќа, Руското Министерство за одбрана објави дека ќе ги прекине своите активности во обколената Челичарница на 5, 6 или 7 мај со цел да се евакуираат преостанатите цивили. Според украинското воено разузнавање, русите планираат да одржат воена парада и во Мариупол на 9 мај, но од руска страна нема потврда. Во меѓувреме, руската офанзива на истокот на Украина продолжува со цел да се воспостави целосна контрола над Донец и Луганск во украинските бранители, тврдат дека жестоко се спротивставуваат на руските обиди да го пробијат фронтот долж линијата помеѓу Лиман, Северодонецк и Попасник. Украина во одбрана на Европската Унија ја води ова војна, порача украинскиот председател за време на денешното обраќање на Донорската конференција на Европската Унија за Украина и побара за забрзана процедура за членство во Европскиот блок. Украинскиот председател Володимир Зеленски изјави дека во руските напади врз Украина биле уништени стотици болници и други институции, а лекарите останале без лекови за лекување на рак и дека не можат да вршат операции. Зеленски во видео порака до хуманитарната медицинска организација рече дека на многу места во истокот и југот на Украина, каде што се водат главните битки, недоставуваат дури и основни антибиотици. Ако ја погледнеме само медицинската инфраструктура, до денеска руските сили уништија или оштетија речиси 400 здравствени установи, болници, породилишта, клиники, рече тој во видеообраќањето до присутните на настанот, додавајќи дека ситуацијата во областите под руска окупација е катастрофална. Воопшто нема лекови за третман на болните од рак, речиси и да нема инсулин за диабетичари. Невозможно е да се извршат операции, нема ниту антибиотици, изјави украинскиот председател. Израелската полиција утринава соопшти дека е во потера по двајца палестинци осомничени за напади со нож и секира извршени синоќа во Елат во близина на Тел Авив. Во вчерашните напади, извршени на 74 годишнината од основањето на Израел, се убиени 3 лица, а 4 ранети. Од јавноста се побарани информации за напаѓачите 19 годишниот Асад Јусеф Ал Рафај и една година постариот Каби Амат Абу Шакир и двајцата од селото Румана во областа Дженин во северниот дел на окупираниот Западен брег. Притоа се објавени и нивни фотографии. Нападот во градот Елат, претежно населен со ортоконскни евреи, се е шестиот поред извршен врз Израелци од 22 март. Во нападот се убиени Джонатан Абакук, Боаз Гол од Елад и Орен Белт Джифтат од Лон, објавија израелските медиуми. Палестинското екстремистичко движење Хамас, што управува со појасот Газа и исламинскиот джихад, го поздравија нападот, нарекувајќи го херојски, но не превзедува одговорност. Палестинскиот председател Мухамед Абас го осуди убиството на израелските цивили, предупредувајќи дека убиството палестински и израелски цивили води кон влошување на ситуацијата, објави палестинската новиста агенција Вафа. Израелскиот министер за одбрана Бени Ганц најави дека палестинските територии, појасот Газа и окупираниот Западен брег, што беа затворени на денот на независноста, нема да бидат отворени до внедела. Унгарија не може во формата во која се најавени да го подржи новиот пакет санкции на Европската Унија, кој вклучува ембарго за увоз на нафта, изјави денеска премиерот Виктор Орбан.
Тој рече дека сегашниот предлог на Европската комисија за забрана на увоз на руска нафта ќе биде атомска бомба фрлена врз унгарската економија, додавајќи дека Унгарија е подготвена да преговара доколку види нов предлог што ќе ги исполни унгарските интереси. Извршното тело на Европската Унија во средата предложи најстроги санкции против Москва поради војната во Украина, но неколку земји се загрижени на влијанието што ќе предизвика запирање на увозот на руската нафта и оти тоа ќе го попречи договорот. Неколку источни членки на Европската Унија се загрижени дека нема да има доволно време да се приспособат, иако дипломатите велат дека Унијата е и Словачка ќе имаат време до крајот на 2023 година. Орбан изјави за Државното радио дека на Унгарија ќе и требаат 5 години и големи инвестиции во рафинерии и цевководи за да може да го трансформира сегашниот систем во рамки на околу 65% се подпираат на руската нафта. Цените на нафтата денеска скокна на 112 долари за барел поради загриженоста на снабдувањето, откако Европската Унија ги соопшти новите пакет санкции кон Русија, вклучувајќи го и ембаргото на нафта, а водечките производители повторно ги отфрлија повиците за забрзано зголемување на производството. Цената на барелот на лондонската берза денеска скокна за 1,59 долари во однос на предходното затворање на 111,73 долари. На американскиот пазар барелот денеска се тргуваше по цена повисока за 1,30 долари од 109,11 долари. Пазарите се загрижени поради предлогот на Европската Унија за нови санкции кон Русија, вклучително и постепено укинување на увозот на нафта и деривати во рок од 6 месеци, но до крајот на годината. Предложена е и забрана за сите транспорти и осигурителни услуги за транспорт на руска нафта. Пазарот на нафта не ги вклучи целосно во цените потенцијалните последици од нафтеното ембарго на Европската Унија, така што можеме да очекуваме уште повисоки цени на суровата нафта во летните месеци, доколку тоа се преточи во закон, изјави Бојрн Тахунгер од Ристат Енерджи. Француската министерка за животна средина и енергија Барбара Помпили изјави дека е уверена дека членовите на Европската Унија ќе постигнат конзенсус за санкциите до крајот на неделата. Предлогот мора да биде подржан од сите 27 земји членки на Европската Унија. И последното е за времето во Македонија, ќе биде сончево со умерена облачност, попладне и кон крајот на денот со локален пораен дожд, грамежи и засилен ветер. Минималната температура ќе биде во интервал од 4 до 10, а максималната ќе достигне од 17 до 24 степени Целсиусови. Во Скопје сончево со умерена облачност, попладне во делови од Скопската котлина ќе има појава на пораен дожд и грамежи. Ќе дува слаб до умерен повремено и засилен ветер од југоисточен правец. Минималната температура ќе се спушти до 8, а максималната ќе достигне до 23 степени Целзиусови. За време на викендот ќе превладува стабилно и релативно топло време. Во почетокот на следната седмица повторно ќе има услови за локален пороен дожд и грамежи. Додека за во Мелбурн, во сабота променливо облачно и дождливо време, со минимална од 9, максимална 15 степени, во недела ќе продолжи врнежливото време, со минимална од 10, максимална 16 степени, и во понеделник сончево и убаво време, со минимална 8, максимална 17 степени Целзиусови. Утре сонцето изгрева во 7 часот и 6 минути, а заоѓа во 5 часот и 27 минути. На Македонското радио, гласот на Македонија, емитувавме вести од Македонија, Балканот, Европа и светот и временската прогноза.
si care mori să rămenele. Obleci si care mori să rămenele. Ai de obleci si care mori să Zborodne
Cesare mori, do te rai se. Obleci si, Cesare mori, sărmenele. Obleci si, Cesare mori, sărmenele. Ai de obleci si, Cesare mori, sărmenele. Ice vlinia, Cesare mori, la covari. Ice vlinia, Cesare mori, la covari. Haide da se vadi, Cesare mori, na oroto, na oroto, Cesare mori, car și mene, na oroto, Cesare mori, car și mene. Историја. Единствен пример од весникот од 1938 година, целосно посветен на Гоце Делчев, кој бугарите го забраниле што пишува во весникот, што требало да биде објавен по повод 35 годиштината од смртта на Гоце Делчев и од Илинденското востание и зошто бил забранет од бугарската цензура. Ексклузивен, единствен печатарски печаток од вестник за Гоце Делчев, кој требало да биде објавен во Софија пред 75 години, сега е во Македонија. Спасен е благодарение на неговиот уредник Митко Зафировски, кој успеал да го сочува, а потоа некако и да го донесе во Скопје. Заедно со Ангел Динев и со уште неколку мина други македонски публицисти, 1938 година по повод 35 годишнината од убиството во Баница подготвиле специјален број посветен на Гоце Делчев со неговиот портрет на насловната страница. Кога бугарската цензура видела дека во текстовите се зборува за македонски народ и
за македонски народ и за македонска нација, а нигде не се споменува дека македонците се бугари, весникот веднаш бил забранет, односно било спречено печатењето. Сепак, првиот печатарски отпечаток бил спасен и сега се наоѓа во НУП Климен Охридски. Издавач на весникот е културно добротворното братство Гоце Делчев од Софија, кое всушност е друштво на бежанците, македонци од Кукуш и Кукушко, родниот крај на Гоце Делчев. Весникот има 10 страници, голем формат, 70 по 50 сантиметри, а во него се објавени важни материјали и сведоштва кои ексклузивно требало да бидат објавени токму во тој специјален број на весникот. Гоце како македонски национално-револуционерен стратег, според доктор Михајло Георгиевски, кој долго време работеше во НУБ Климент Охридски како раководител на секторот за старопечатени книги и средновековни ракописи, но ги проучувал и ваквите ексклузивни изданија поврзани со македонската историја, станува збор за мощно важен документ за националните позиции на македонската интелигенција меѓу двете светски војни. Секој текст објавен во овој весник пред 75 години зборува за чиста изградена македонска национална свест кај секој автор посебно, затоа ударно уште на втората страница објави се текстовите Гоце и народната борба од Божин Проданов, потоа Делчев апостолот од Стефан Аврамов, Јаворов за Гоце Делчев, белешка од редакцијскиот одбор за дејноста на Гоце Делчев по централно место зазема статијата Гоце Делчев како национално револуционер стратег. Во неја јасно и прецизно се изнесуваат погледите и стратегијата на Гоце Делчев за националното ослободување на Македонија. Гоце Делчев не беше марксистички деец во типот на Благоев и Кирков, туку огнен национален револуционер, кој кон крајот на 19-тиот и на почетокот на 20-тиот век во Македонија предстоеше на социјалистичка, туку национална револуција. Гоце Делчев правилно го свати тоа и бесстрашно ги направи потребните чекори. Понатаму во статијата, напишана пред 70 години, се вели дека Гоце Делчев како ретко кој друг македонски револуционер во тоа време совршено правилно сватил дека македонското прашање како национално прашање неразделливо е сврзано со ликвидирање на остатоците на турскиот феудализам и за извојување демократија, земја за селаните е економски, политички и духовно-културни права и слобода на целиот народ. Статијата завршува со констатација дека Гоце Делчев со сигурност тргнал по единствениот возможен пат, односно по патот на сплотување на сите македонски народни сили во општ национално револуционерен фронт за реализирање на поставената веќе цел и за отфрлење на сите влијание од озгора или одстрана. За да не биде сето ова сфатено како некаква задоцнета теорија на калемена врз она што се случувало цели 40 години пред тоа, потврдува и тоа што веднаш на третата страница објавено интервју подпишано од Димитар Григоров со тројца блиски другари на Гоце Делчев, Туше Деливанов, Михаил Герджиков и Михаил Джаков, велик доктор Георгиевски. Она што Левски беше за бугарскиот Гоце Делчев, беше за македонскиот народ. Војводата Михаил Чаков е човекот што ги зачува моштите на Гоце, ги пренесе во Баница, во Софија, за да можат подоцна да бидат префрлени во ослободителниот дел на Македонија, во Скопје. Се разбира дека тој во своето интервју се задржува за многу непознати податоци од револуционерната дејност на Гоце, а особено обширно на описот на Гоцевата смрт со оглед на тоа што тој бил во непосредна близина кога бил убиен.
Кукушанец отпак, Туше Деливанов, сограѓанин на Делче, поранешен учител, инспектор и член на заграничното представништво на ВМРО во 1902 година, зборува за Гоце од детството. На крајот од интервјуто на прашањето каков бил Гоце Делчев во револуционерното македонско движење, Туше Деливанов одговара: Гоце беше најобичниот од сите во македонското револуционерно движење. Само оној кој не го познаваше, само тој не беше готов да тргне со него. Дополнувајќи го одговорот на Деливанов, војводата Герджиков, еден од најблиските луѓе на Делчев, вели дека за македонското револуционерно движење Гоце Делчев беше тоа што Левски беше за бугарскиот, а Мацина за италијанскиот народ. Но тој беше и нешто друго, вели Герджиков. Тој беше совеста на македонскиот револуционер, единствено тој можеше да го регулира односот меѓу одредени членови на организацијата, влезени во неа и во разни услови, со разни идеологии, со различно образование, со различно воспитание, излезени од најразлични специјални средини. По ова интервју во кое се изнесуваат податоци кои порано нигде не се објавени, следува страница со текови на Димо Хаджи Димов, Благој Лјупчев и Борис Манолов. Статијата на Димо Хаджи Димов е позната од порано. Таа е напишана во 1924 година по повод 21 година од смртта на Гоце Делчев. Интересна е статијата на Борис Манолев, посветена на легендарниот лик на Гоце Делчев и неговата бесмртна револуционерна дејност, која, како што вели Манолев, за секогаш го издига во ранг на македонски национален херој. Во текстот пак, со наслов да се сплотиме околу името на Гоце Делчев, авторот Благој Лапчев се заложува за обединување на македонската емиграција, која заеднички и сложно треба да се бори против угнетувачите на македонскиот народ. Според него, основна задача на секој македонец треба да биде неговото национално сознание и борбата за независност на својата родна грутка. Статијата завршува со ставот дека секој македонец, независно од своите религиозни, обштествени, социјални, политички и други сваќања, мора да се чувствува пред секако македонец и да се инспирира од чисто македонските идеали и на достоинствено да го чува чистиот македонски карактер на ослободителната борба. Се разбира дека читајќи ги ваквите ставови, бугарската цензура без размислување го забранила печатењето на вестникот во Софиската печатница, вели доктор Георгиевски. Делчев тргнал на средба со Сандански кога бил убиен во Баница. Благодарејќи на тоа што печатарскиот отисок на овој специјален број од вестникот на Кукушкото културно добротворното братство, Гоце Делчев од Софија бил некако спасен. Сега може да се прочитаат автентични сведоштва на луѓе кои биле блиски до Гоце Делчев, го познавале лично или имале можност издворно да слушаат за него од негови пријатели и соборци. Така на петтата страница објавена е графика со ликовите на Гоце Делчев и Јане Сандански, а заедно со неа и текстот на Иван Харизанов за неразделните врски меѓу нив двајцата. Имено познато дека двајцата најупорно се бореа против странските влијанија во организацијата, а кога агентите на тие влијанија решија да дигнат се општо во стање, двајцата остро и упорно се спротиставија затоа што знаејќи дека тоа води во катастрофа за македонскиот народ.
Овде, во овој вестник, прв пат според нас, Харизанов сведочи дека Гоце по разорнувачката средба со Даме Груев во Солун се упати на средба со перинскиот цар Јане Сандански за да се консултира со него за ставот околу дигањето на востанието, но не успеа да стигне до него, зашто на патот го пронижа непријателскиот куршум. Во продолжение на оваа статија, напишана во 1938 година, значи само 35 години по Илигденското востание од сведок на тие настани, со право се констатира дека историјата не може да го дознае евентуалното решение на тие два гиганта на револуцијата доколку успеа да се сретнат, а ние сме лишени можеби од една од најдраматична страница од историјата и организацијата. Едниот го убија пред да стигне, а другиот со тага се подчини на фрлената ждрепка и со борба во Пирин даде пример на самопожртвуваноста и тогаш кога таа беше предвремена. Досега барем официјално единствено се знаеше дека Гоце Делчев два дена пред убиството во Баница имал средба со Иван Гарванов и Даме Груев во Солун, но не се спомнуваше дека од Солун тргна кон базата на Јане Сандански на Пирин. Освен ова исклучително интересна статија на Харизанов, овде е планиран, а пробно отпечатан и текстот на Кирил Николов за Делчев и за мирот меѓу народите, во кој меѓу другото се потенцира ставот на Гоце за тоа дека македонците не се борат против турскиот народ, туку против спахите и беговите, како и тоа дека никогаш не треба да се губи верба во силите на народот, а тој секогаш треба да смета пред се на себе си, зошто според Гоце ослободувањето на Македонија мора да биде дел од поробениот македонски народ. Многу интересен е и третиот текст на истата страница посветена на Гоце Делчев како совршен водач, во кој сосема јасно се укажува на тоа дека колку што Левски има заслуга за слободата на бугарскиот народ, толку па и повеќе Гоце Делчев со своите далеку види раволуционери гледишта придонел за осознавањето на националната слобода на македонскиот народ. При тоа, треба да се знае дека ова е напишано во 1938 година, кога македонците се уште немаат своја национална држава. Додека во другите програми ќе продолжиме со ова тема.
Слушате програма на Македонски јазик на 24 часовното радио Гласот на Македонија и телефонот во студиото е 9464-6262 за сите ваши потреби. Здрава исхрана. Ова салата сигурно ќе ви се допадне, вкусна, здрава и идеална за овој период од годината. Кога еднаш ќе ја подготвите и пробате, ова салата ќе ги замени традиционалните кримасти салати на кои сме сите научени. Салатата е многу вкусна, здрава, идеална за овој период, кога сите имаме варени јајца дома за Великден, потребни состојки. Две конзерви чуна, 100 грама кашкавал, 3 домати, 2 варени јајца, млад кромет или прас, мајанос, најдобро да е поздрав, односно домашен. Подготовка. Чуната исцедете ја од маслото. Изрендајте ги јајцата, кашкавалот, а доматите и младиот лук или празот и сецкајте го на ситни коцки. Земете сад каде што ќе ја правите салатата. Најдолу ставете ја чуната, а од озгора ставете од младиот кромит или празот. Потоа ставете од мајонезот, кој е најубаво да го ставите со кесичка, а не да го премачкувате. Врз мајонезот ставате ги изренданите јајца, па повторно мајонез на истиот начин, па ренданиот кашкавал. Повторно врз кашкавалот ставете мајонез со кесичката, ставајте го како мрежичка, па наредете ги доматите, па на крајот повторно од мајонезот. Декорирајте го со рендани жолчки или цели рендани јајца. Изборот е на ваш вкус. Без проблеми ќе го намалите холестериалот, диета која ќе ви го препроди организмот. Многу луѓе се обидуваат да ја регулираат исхраната за да го доведат своето здравје во најдобар ред, односно да го регулираат холестериалот. Многу луѓе на кратко време ги менуваат навиките, но на некој време сваќаат дека тоа не е баш едноставно. Сега ви предпоставуваме диета која ќе ви овозможи да го стабилизирате холестериалот со помалку труд. Според експертите, нордиската исхрана е најдобриот начин за намалување на холестериалот и шекер во крвта. Иако содржи многу мрсна храна, тоа е одлична за борба против веќе споменатите проблеми. Изненадувајки дека многу мина мислат дека само со ослабење ќе достигнат здрави вредности на холестериал и шекер во крвта, но позитивното влијание на тие параметри не е резултат само на ослабењето. Други механизми исто така играат важна улога, вели Лорас Овед-Дракстет, раководител на оделот за исхрана на Универзитетот во Копенхаген. Тој рече дека е проведено истражување на 200 луѓе кои имале висок индекс на телесна маса, но се покажало дека користејќи ја народната исхрана успеале да го намалат холестериалот и шекерот во крвта. Групата која 6 месеци беше на нордиска диета стана значително поздрава. Нивото на холестеролот, заситените и незаситените масти падна, а регулирањето на гликозата во крвта беше подобро отколку кај учесниците од втората група. Настојувале и да одржат стабилна тежина, односно ги охрабрувале да јадат повеќе доколку почнат да губат килограми, вели тој. Нординската храна се состои од храна богата со омега-3 и омега-6 заситени масти. Тие се риба, ленено семе, семки од сончоглед, граф, грашок, зелка, јаболка, млечни производи, житарици од цели зрна, кромит и сливи.
Eh, su to telo kako smija vrtiš, lele Bože majko,
za mene, mojte oči do sega ne videle. Opijeni spune, ne znam što da pravam, ama stavke mora da te osvojam. Ti kje si moja, samo, samo moja, tvoj od pogled koja mi dobre duva. Ja s kje te ljubam, tebe kje te ljubam, i tvoj do srce kje go ukradam. Ti kje si moja, samo, samo moja, tvoj od pogled koja mi dobre duva. Ja s kje te ljubam, tebe kje te ljubam, i tvoj do srce kje go ukradam. Bedeni. Žena ko tebe rodena za mene, moj te oči do sega ne videle. Opijeni spune, ne znam što da pravam, ama znam kje mora da te osvojam. Ti kje si moja, samo, samo moja, tvoj od pogled ko amigo preduva. Ja s kje te ljubam, tebe kje te ljubam, samo, samo moja, tvoj od pogled ko amigo preduva. Ja s kje te ljubam, tebe kje te ljubam, i tvoj do srce kje go ukradam. После овие две убави македонски песни ќе продолжиме со истата тема околу Јурѓовден. На денешен ден е Јурѓовден, па сношти прочитавме доста обичаи и верувања за Јурѓовден. Вечерва ќе продолжиме со истата тема за празникот. Колење, јагне, курбан. Еден од порака по карактеристичните обреди што биле изведувани на празникот Јурѓовден, особено кај домакинствата во кои сточарството важело за најважна стопанска дејност, било колењето јагне. На одреден начин, колењето јагне представувало жртво принесување што кај народот се среќава под поимот курбан. Може слободно да се каже дека принесувањето курбан на Јурѓовден представува обредна активност која влече корени од постари времења, но на која подоцна се надоврзале и елементи од христијанството. Па како резултат на тоа, овие обредни активности се забележани и кај македонците христијани и кај македонците муслимани. Колењето на јагнето вообично
вообичаено се вршело пред изгрејсонце, а притоа особено се внимавало при колењето главата на јагнето да биде завртена кон исток, од каде што изгрева сонцето. Дјурѓовденското јагне кое се колело за курбан најчесто било првороденото јагне во стадото, а во некој случај тоа било најнапредното и најубавото јагне во стадото. Некаде се внимавало јагнето да е бело, а некаде се внимавало да е машко. Исто така во селата од осоговијата на овцата, чие јагне се колело за курбан и се ставал венец, испретен од разни билки. Колењето на јагнето најчесто било пред трлото, а некаде, како например во Малешево и Горно Джумајско, се настојувало крвта од закланото јагне да протече на нешто зелено, односно на шума од зелени гранчиња. Во некој кратовски села на јагнето, пред да биде заклано, на роговите му палеле свеки или му каделе со темјан. Во селото Ратево пак, додека го колеле јагнето, до него имало ставено црвено великденско јајце кое се чувало само за таа пригода. Особено важно внимание се придавало на крвта од закланото јагне, односно истата имала магиска функција. Во Горно Джумајско со шумата, односно со гранчињата натопени од крвта од јагнето, се попрскувале во ловите за да не штреклаат. Во некој села од Осоговијата, гранчињата врз кој течела крвта од јагнето се чувале за да се спречат силните дождови и градови во текот на годината. Впрочем, кога ќе наиделе градоносни облаци, луѓето мафтале со гранките, верувајќи при тоа дека со тоа ќе ги избркат, односно облаците подалеку, или пак доколку заврнело, тоа да било само дожд, а не град. Во селата од пределот Средорок, во крвта на јагнето се ставало во крмата со која се закрмувале овците. Во некои предели од Македонија, јагнето се јадело во кругот на семејството на семеен ручек кој имал своевиден празничен карактер, а во други случаи јагнето се јадело колективно на кој на собир каде што учествувале повеќе семејства од еден род, но и повеќе родови од цело село. Во предели од македонски Шоплук, секое домакинство си го печело јагнето дома, но сите домакинства седнувале на заеднички ручек. Ова колективна гозба вообичаено се изведувала на некое култно место што било значајно за целото село. Откако ќе било изедено Ѓурѓовденското јагне, коските биле закопувани во мравјалник за овците да се множат како мравите. Волшебната моќ на празникот. На ноќта спротив Ѓурѓовден и се придавало големо значење од аспект на можностите за магиско действување, особено на собирањето на берикетот од полето, но и од стоката. Во Скопска Црнагора, жените магесници правеле магии за одземање на млекото и на берикетот. За таа цел, две жени јавајки на кросно со распуштени коси се удирале со задниците и велеле «Гас и гас, врвчва мас». За спречување на овие магиски действија, обично бабите од село Раштак ден пред Ѓурѓовден сееле просо околу трлото, велејки «Прво да го собере ова просо, па после да ми го земе млекото». Слични активности се преземале и во пределот Бојмија, каде што домакинката, за да ја заштити куќата од престојните магиски дејства, вечерта пред празникот Ѓурѓовден земала во скутот бело просо, кое го посејувала во дворот и околу куќата, притоа велејки, кога душмање ќе земат зрно воја, просо, кој ќе соберат, тогаш и късмет да ни преземат. Некој пак, покрај ова куќа ја опашувале уште и со сол, памучен конец,
верувајќи дека со тоа куќата ќе биде недостапна за магиите. Во селото од Скопска Блатија, навечер секој под главата ставал малку лук. Штом ќе се пробудел, пробувал од лукот, но тоа морало да биде пред да го слушне рикањето на магарето. Доколку се случило да го слушне рикањето на магарето, а притоа немал каснато од лукот, се велело дека магарето го разбило и цело лето ќе му бучи главата, а во селото Бразда, Скопска Црнагора, се велело дека оној што е разбиен од магарето ќе биде мрзлив, односно ќе биде мрзлива. Во селото Јаболце, од почетокот на пролета па до Ѓурѓовден, секој штом ќе станел пред да изгрее, пробувал по нешто и се трудел тоа да биде што порано за да не ги слушне кукавицата, пупунецот, ластовицата или подполошката. Ако слушнел глас на некоја од овие птици пред да проба некое јадење, цело лето немало да му е добро на душата. На ноќта спроти Ѓурѓовден исто така се придавало и голема волшебна моќ, се однесувало на предскажувањето на еднината. Девојките од цело Кучково вечерта пред Ѓурѓовден под перница ставале гранче од дрен, за да биле здрави како дрен. За разлика од нив, момчињата засекувале перца од лук, наменети за девојките, тие перца кое утредента ке било поголемо од преостанатите, та девојка ке му била судбината. Исто така момчињата од село Романовце во пределот Жеглидугово под главата ставале лепче и повикувале на сон да им дојде саканата за да го изеде лепчето. Доколку се случило некој од момчињата да ја сонува девојката, тоа значило дека ке биде негова. Во пределот Бојмија, она девојка која сакала да дознае кој ќе биде сопруг, го префрлала својот појас или играм преку греда, ставала под перница огледало и срп, па што легнела да спие притоа надевајќи се дека ќе го сони оној кој ќе е суден. Некој пак краделе пченица од некој од соседите и со пченицата во џепот преспивале. Пова му давале на саканото момче да ја проба пченицата. Постоало верување дека немало да поминат ни толку денови колку што изело зрна и момчето ќе ја побарало девојката. Во други делови на Бојмија, некој наполнувале чаша со вино или со вода, ја поклопувале со некој цреп и оставале некаде во градината да преноќи. Кога утредента девојката ќе појдела кај чешмата, и доколку во неја имало панната и удавена некоја мушичка, тогаш било знак дека во текот на годината ќе се омажи и обратно, доколку во чашата немало ништо, тоа значило дека нема да се омажи во текот на годината. Во селата од Овче поле, девојките што сакале да дознаат за кого ќе се омажат, вечерта спротив празникот, првото залаче од вечерата го ставале под перница за да го сонат идниот сопруг. Елементите на љубовната магија биле особено изразени и на самиот празник. Во селото Раштак, девојките на себе ставале трева, лепаец, за да им се лепат момчињата, а за да ги милуваат и да ги сакаат мажите и момчињата, жените и девојките околу вратот обесувале трева, мило, глече и не ја тргале се додека таа самата не паднела. Исто така се случувало девојките пред изгрејсонце да влегуваат во ршта, се криеле таму и си ги чешлале косите за да им биделе долги како ршта и доколку некое момче ги видело, велело: «Како ршт да растеш, како јачмен да падав». Во селото Чучер, младите девојки се занишувале на дрен за да бидат здрави во текот на целата година, а за да им расте косата како рш, се тркалеле по ршта. Притоа сите се надпреварувале која тоа утро најрано ќе стане и ќе запее. Во селото Раштак, во пределот Скопска Црнагора, еден на друг си
Честитале со зборовите, а Ирлија Јурјовден, среќен и довгодина да го дочекаме. Во селото Драчево, Скопска Блатија, пак велеле. Дојде Јурјовен денеска и довгодина да го дочекаме за многу години. Во селото Шишево на овој ден се пукало на нивите, бидејќи постоел обичај момчињата да излезат пред изгрејсонце и на секоја нива да засадат некоја зелена гранка, најчесто од топола или од врба. Таквата гранка ја викале потка. Потки од врбови гранки ставале и во пределот горна пчиња со цел да се заштити родот од маги и од град. Во Романовце по нивите ставале гранки во вид на крс за да не удирал град. Во селото Кучково пукале затоа што славеле бидејќи се спасиле од зимата и затоа што влегле во периодот на летото. Слични обреди се застапени и кај младенците муслимани во селото Дражилово, кога на овој ден оделе на нивите и забодувале врбови стапчиња, а притоа пукале со пушки. Многу-многу обичаи има за Јурјовден, али времето не ни дозволува, затоа ќе одиме со една убава македонска песна.
Почитувани слушатели, ни приближа и крајот на нашата програма, али не можеме да заминиме да пред да најавиме дека наши редовни слушатели ни се јавија, тој е Вангел Тошковски од Јаравил. Тој ни честита за нашите програми, за секој четврток и петок му благодариме за убавите зборови. Тој сака да му го честита Ѓурѓовден на газдата Ѓорѓи Темов и му посакува све најубаво во иднина. Исто и Боне од Алтона, кој ни се јави, исто и тој му го честита Ѓурѓовден на Ѓорѓи и на сите кои го слават овај ден. И ни ги пофалије програмите, му благодариме многу на убавите зборови. Исто наша редовна слушателка Цвета Ѓорѓиевска од Резерво и та ни се јави, ни кажа убави зборови за нашите програми. Навистина, сите на овај студен ден сакаме да бидиме дома, да седиме, али и ова некој мора да го прави, па со задоволство ја работиме ова работа за да имаме нешто наше македонско и за да ги задоволиме нашите редовни слушатели, нашите македонци, кои желби ги имаат, поздрави, честитки, песни, доколку имаат, до вечерва на нашите слушатели кои побара некои песни, што немаме време да ги побараме тие песни во другите програми, тоа ќе осториме. За сите нив песната Села Пелистерски во исполнение на Молика, ќе ги поздравиме и му благодариме многу за убавите зборови. И за сите кои го носат ова име, Ѓурѓа, Ѓорѓи, Ѓорѓица или сите кои го носат ова име, среќен празник и све најубаво, а да не заборавиме да напоменеме дека ова недела и Mother's Day на сите мајки, жени, млади, постари мајки, баби, на сите му го честитаме Mother's Day и му посакуваме све најубаво ова недела да си поминат со нивните најблиски, тоа е све од нас. Слушнете ја песната Села Пелистерски во исполнение на Молика за сите наши редовни слушатели. Македонци